додавме до слични сознанија дека јавното мислење се наоѓа на удар на честите мерења на политички рейтинзи, партиски рейтинзи, а дека тоа создава недоверба кај граѓаните, бидејќи тие пак истражувања се манипулираат и се употребуваат за дневно политички потреби, за партиски потреби, а не за научни цели за јавноста. Но мора да се подкрене свесноста кај јавноста за што е она научно истражување, што е објективно истражување и што е дневно политичка злоупотреба и манипулација.